13. март 2013. година, добра вечер, почитувани гледачи, ова е терминот за вести на КТВ телевизија. Со поставување на камен темелник се официализира почетокот на изградба на нова винарска визба во Тиквешијата. Визбата ја гради АД Гоце Делчев. Според очекувањата на собственикот, визбата ќе биде целосно изградена за најмалку 4 години, а од оваа година започнува и со мал дел на производство на вино. Еве го извештајот од поставувањето на камен темелникот. Денеска во селото Трстеник се постави камен темелник на новата винарија што ќе ја гради АД Гоце Делчев од Кавадарци, најголем производител на трпезно и винско грозје во Македонија. Винаријата е со капацитет од 10,5 милиони литри вино. На денешната свеченост присуствуваа министерот за земјоделство Љупчо Димовски, градоначалниците од Росуман и Кавадарци и голем број деловни партнери на АД Гоце Делчев. ГД Тиквеш како посебен правен субјект е регистриран 11.3.1999 година, така што до пред два дена се навршија 14 години самостојно постојање и вече ја тераме 15 година. Во овие 14 години ГД Тиквеш перманентно инвестираше и се развиваше, така што во периодот од 14 години подигнавме 440 хектара нови лосови насади, од кои 200 хектара се зголемија површините под лозок насад, а 240 хектара стари насади се заменија со нови. ГД Тиквеш од 2002 до 2012 година на 390 хектара постави систем капка по капка, а во последните 6 години подигна 30 хектара нови насади со праски. Исто така, инвестиравме во далноводи за електрична енергија, во електрични пумпи за наводнување, за системите капка по капка. Во меѓувреме ја обновивме целокупната механизација и секоја година продолжуваме со замена на иста со по-софистицирана и појака механизација. Инвестиравме во машини за зелена резида, машини за набивање на столбове, четки за прскање на хербициди, атомизери и друга приклучна механизација. Почитувани пријатели, ГД Тиквеш со своите 805 хектара лозови насади, од кои 250 хектара се асталски сорти и 555 хектара вински сорти, е најголем производител на асталско грозје, а може да се каже и на винско грозје во Република Македонија. Ова винарија е со капацитет од 10,5 милиона литра. Винаријата рачунаме за 2-3 години, најмногу за 4, да се заокружи како процес цел. Ова година планираме да произведем само црвено вино. Така што и опремата така ни е договорена и порачена. Опремата е и капарисана, договорена е. Од 10 мај овде ќе стоиме, ќе почне да се монтира опрема. На другиот дел, заклучно до 30 јули, треба да биде се завршено. Од 1 август да се обават регистрациите, да се завршат на винаријата и при крајот на август да почне производство на вино. Првата година планираме, пошто ова прва и почетна година, планираме вино да биде наливна состојба. Планираме некоја количина од 15 до 20 000 флаши да направиме за домашен пазар, колку да не има на пазарот промоција да направиме, а со флаша ќе почнеме текот за година две. Почетокот на изградбата на новата винарија го поздрави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Димовски, кој нагласи дека земјава има одлично грозје од кое се прави квалитетно вино. Се што се однесува како вложување инвестиција во секторот земјоделство, нормално дека сум обврзан да присуствувам на тој чин, особено на значи подигнување, започнување на изградба на една винарска визба со добар потенцијал, односно капацитет, кој што ќе значи многу за македонското лозаропроизводство, производството на вино, особено во овој регион. Имаме 72 регистрирани винарски визби, ова ќе биде 73-та винарска визба. Тоа е еден дел од програмата или проектот на владата за проширување на оваа дејност. И мислам дека во изминатите 3 години бележиме успеси. Прво, околу стабилизирање на ситуацијата во лозарството. Секако дека во тоа имаше добра улога и креирањето на соодветната политика од Министерството за земјоделство, односно владата. Второ, секој капацитет значи дека ќе се создадат услови за
полесен пласман или продажба на грозјето, на реколтата од страна на лозаро производителите. Сакам да напоменам дека ние во последниот период интензивно говориме за тоа дека треба да се воспостават сврски кооперански односи, впрочем и за тоа го менувавме и соодветниот закон за вино, законот за земјоделство и рурален развој, каде што на некој начин директно ги насочуваме еве во случајот двете страни и производителите на грозје и производителите на вино меѓусебно да соработуваат преку склучување на договори. Договорите се многу битна работа заради тоа што создаваат облигационен однос кој што ќе биде поврзан со исплатата, односно формирањето на цената, исплатата на родот, динамиката на исплатата и така натаму. Сето тоа ние го предвидовме во последните измени за законот за вино, каде што повторно ги обрзавме преработувачите на вино, значи винарските визби, запусно со 30 април во деконата година да го исплаќаат откупеното грозје од минатогодишната реколта. Ние имавме такви измени во предходниот закон, меѓутоа беа оспорени и моравме да се повлечеме, но сега во соработка пред се со представниците на лозаропроизводителите и секако на винарските визби ги донесовме овие измени, тие поминаа на парламент и сега тој закон е актуелен и према него ќе се однесуваме кон сите подеднакво, особено кон винарските визби, заради тоа што лозарите заслужуваат да си ја добијат надокнадата за својот труд, за својот род кој што го пределе и така натаму. Да се вратам повторно на темата, знам дека ќе ме прашате за ова, па да ви давам одговор. Значи, секоја винарска визба е добродојдена во Македонија. Ние имаме огромни потенцијали за производство на квалитетно вино. Впрочем, показатели за сето тоа се последните извозни индикатори од двете години, 2011-2012, особено ово од 2013, ние фактички целата договорена количина за извоз во Европската Унија ја исполнивме уште на 4 февруари. Тоа до сега не се случило. Професорот Звонимир Божинович говори за квалитетот на производство кој ќе го понуди оваа винарија. Добрите винарски визби имаат своји стилови на вина и свој имидж. Бидејќи тука имаме една изворедна суровина од бели и црвени сорти, кои обезбедуваат одлична суровина за вината. Имаме можност да направиме собствен стил на вина, како бели, така црвени и розе. Во белите поголем акцент ќе ставиме на шардоне и на едно купажно бело вине, може да биде по марката како текрешко бело, кој ќе биде символ на подрачјето и условите на производство од асортиментот. Е црвените вина ќе одиме и на француските познати купажи кои го освојуваат целиот свет и имаат широка потрошувачка, а воедно и вранецот ќе биде познат специфичен теквешкиот вранец. Задоволството од почетокот на изградба на оваа винарија него сокри ниту градоначалникот на Општина Росоман, Стојан Челазов. Реализацијата беше рекордно брза, во, значи, негде во 6,5 месеци се завршија сите документи и одобренија за градење и се она што значи почеток на работата и посебно со горд во тоа што Росоман покрај праската, значи, ќе почне да се промовира и како винарски крај, што и секако беше, значи, праската, освен во Трстеник и во Росоман е послабо застапна во другите места, во делот на Северова Бадина и Паликура, па и ако сакате и во Сирково и Дебриште, постое број еден е лозјето и верувам дека од нашиот крај, односно од тука, сепак Росоман е тиквеш и дека ќе испаднат и добрите и прекрасни вина по кои што Росоман ќе биде препознатливо. Започнуваме со преглед на активностите на политичките партии и кандидатите за градоначалници и советници за локалните избори 2013. Актуелниот градоначалник и кандидат за градоначалник на ВМРО ДПМНЕ Александар Панов денеска потсети дека општината го решава проблемот со водоснабдувањето и дека од ова лето рестрикции на водата за пиење ќе нема.
Тука сме да одбележиме уште едно дело на ВМРО-ДПМНЕ во Кавадарци, а истовремено и да негираме нешто што деновиве го сретнавме во програмите на нашите политички противници, а тоа е нивната грижа за решавање на водоснабдувањето. Тие не се грижаа во изминатите 20 години, па сега пред избори им текна тоа да го прават. Меѓутоа, не се занимаваме со нив, ова е за ги подсетиме дека во овој период ВМРО-ДПМНЕ, јас како градоначалник актуелен, заедно со менеджерскиот тим на јавното предпријатие Комуналец, веќе инвестиравме повеќе од 1,5 милиони евра на терен со цел решавање на водоснабдувањето. Останува уште многу мал дел, а тоа е делот на цевководот, довршување на цевководот, па здравје Боже од месец мај, јуни месец граѓаните на општина Кавадарци веќе ќе ја имаат, ќе ја вкусат и новата вода, односно нема да има никаква рестрикција. Значи, за оние кои што заборавиле, оние кои што не сакат да видат Кавадарци, оваа лето ќе нема повеќе рестрикција за вода, а доказ е оваа хлораторска станица и имплементацијата на теренот во делот на цевководот. Пресконференција денеска одржа кандидатот за градоначалник на Сојузот за иднината Бетијан Китев. Вети дека со подобрување на условите за живот во Кавадарци и Македонија ќе им застане на патот на трендот за иселување на младите луѓе од државата. Почитувани сограѓани, се кандидирав за градоначалник затоа што е време за фундаментални промени во секој сегмент од нашето општество. Затоа што моите родители, вашите родители, заслужуваат спокојни пензионерски денови во кои ќе се радуваат гледајќи ги своите најмили како чекорат напред. Затоа што сакам младите својата екзистенција да ја имаат во Кавадарци. Затоа што сакам поубава и подобра иднина за сите нас. Развиена европска урбана средина и сестран прогрес. И конечно, затоа што сум убеден дека ќе успееме да го направиме Кавадарци место каде што секој ќе го живее својот сон. Загубата на одделни видови на професии во форма на одлив на умови е посебно изразена во Македонија и во Кавадарци. Според последниот извештај на Светска банка, од земјава има висок степен на одлив на мозоци и практично секој кој има шанса да замени во странство истото и го прави. Бројките велат дека 447.000 луѓе се иселиле од земјава заклучно со 2010 година, според што Македонија влегува во групата со најмногу емигранти. Земјата Република Македонија е рангирана на 23-то место во група од 25 земји со најмногу емигранти. Со 21,9% емигранти од вкупното население, земјава е во друштво на Западен Брег и Газа, Гранада, Самоа, Сао Томе и Принципи. На тоа дередже е доведена Република Македонија. Од регионот Друштво ни прават Албанија со 45,4% од населението, во емиграцијата и Босна и Херцеговина со 38,9%. Македонците најмногу се иселуваат во Италија, Германија, Австрија, Словенија, Хрватска, Франција и Канада. Како млад кавадарченец, сакам секој оној кој е заминат од Кавадарци да се врати во Кавадарци и сите заедно, со сите наши знаења и искуства, да го направиме Кавадарци да биде европски град, да биде достојно место за живење на секој кавдарчанец. Ние, младите од Кавадарци, знаеме дека имаме слични проблеми со нашите врсници од Европа. Знаеме дека и тие се грижат да се запишат на универзитетот за кој сонуваат, да најдат подобра работа и место каде ќе црпат енергија и идеи за своите приватни и професионални успеси. Откривајќи ги успесите на нашите врсници, споредувајќи ги со нашите, ние брзо го воочуваме фактот дека тие меѓусебно се проникнуваат и подтекнуваат. Ние, младите од Кавадарци, вештачки сме доведени во состојба на инфериорност и затоа бараме преку олеснување на условите за вработување на младите во Кавадарци, истите да ги спречиме во иселувањето на дворот Кавадарци, кое сега масовно ни се случува. Токму затоа ве повикувам да дадеме поддршка на кандидатот за градоначалник Бетијан Китев, реден број 42, и носителот на советничка листа Зоран Бањански, под реден број 42. Искрено, чесно, одговорно. Време е.
Пресконференција денеска одржа и кандидатот за градоначалник на Народно движење за Македонија за Росоман Коце Величковски. Почитувани сограѓани, ќе се заложиме за следните активности. Подршка на активностите на пензионерите во Општина Росоман. Директна подршка на најзагрозените социјални семејства во Росоман. Подршка на земјоделците во и фирмите во подготвување на апликациите за користење на средствата од ИПАРТ програмата. Општинскиот празник Духовден фест ќе биде туристичка атракција. Промоцијата на производството на праски ќе биде посебно промовирано. Росоман ќе биде препознатлив по оваа манифестација. Гарантирам продажба на Скок Трейд во 2013 година. Новиот инвеститор ќе има поволности од страна на Советот и градоначалникот во делот на ослободувањето од комуналите и локалните давачки, доколку се вработат 50 и повеќе луѓе. Регионалниот развој, основа за развој на локалната самоуправа, со поддршка на регионални проекти во сите сфери. Развојот на регионите е основа за равномерно инвестирање во целата држава, со што ќе се створат услови за нови инвестиции и вработувања. Ќе го промовираме приватното јавно партнерство. Досегашната активност на сегашната локална власт во користењето и промовирањето на регионот е катастрофална и тоа мора да биде сменето. Секоја фирма што ќе има соработка со Општина Росоман и ќе користи средства од буџетот на Општината, 3% од наплатените средства ќе ги инвестира во развојот на спортот, културата, како и развојот на невладиниот сектор и сдруженија во целата Општина. Почитувани сограѓани, на 24 март се гласа за еднината на Општина Росоман. На 24 март треба да се излезе, да се даде поддршка за кандидатот за градоначалник подреден број 11, Гоце Величковски. Унијата на жени на ВМРО-ДПМН е денеска реализира уште една од низата хуманитарни акции. Денес Унијата на жени на ВМРО-ДПМН организира хуманитарна акција, насловена како она што некому значи малку, друг значи многу. Значи, ние од дечи на терен видовме потреба од донирање на облека, обувки, средства за хигиена, прехранбени производи на многу социјално загрозени семејства. И поради тоа е денешната акција во Организација на Унија на жени. Значи, ние ги пребаравме нашите ствари за останати кои што така не стојат во нашите плакари, ги извававме денес. Покрај тоа собравме и средства финансиски од нашите скромни буџети за да социјално донираме храна и други производи необходни за овие домаќинства. Значи, овде имаме пакети, повеќе пакети со облека, кои што потоа ќе ги сортираме и ги носиме на оние семејства каде што е потребно. Пример, денес имаме посета и носени на овие средства во повеќе местни комитети, селски ни се денес, значи водиме Возарци, Триново, Глишич и Марена. Утре одиме и задутре во градските урбани заедници. Кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН е Александар Панов и носителот на советничката листа Горица Пеливанова-Вилхелм. Синоќа имаа предизборни средби со жителите од урбаните заедници Бракја Досеви и Страшо Пинџур. Во изминатите 4 години, секоја година имавме дуплирање на износот за комунална изградба на градот. Се трудевме максимално, транспарентно и домачински вашите пари, односно тие пари кои што преку даноци и преку различни други давачки ги собиравме од вас, повторно да ги вратиме на терен. И тоа е, мислам, најголемата придобивка на ВМРО-ДПМН во делот на практикувањето на власта. Парите да се вратат таму од каде што се земени. Ви сакал оваа прилика, овие мои зборови, овие искрени зборови пред вас, да ги пренесете до најситното катче, затоа што нам, на ВМРО-ДПМН и на советничката листа, не е потребна убедлива победа и на овие избори, за да им докажеме дека Кавадарци се сака со дела, а не се сака со приказни, лаги, тапкање по рамо и ветување дека ќе ги вработат во новата компанија Drexler Meyer, како да тие ја донесе во Кавадарци. Градоначалникот, како што кажа, заедно со советничката листа, тоа се двата столба кои што и текако се битни при водењето на локалната самоуправа. Мислам дека таа важност ја потенцираме неколку пати, не случајно, затоа што сите овие проекти кои што ги набројал градоначалникот, за да се реализираат, мораме да имаме мнозинство во Советот, поточно мнозинство на советници, затоа што и на градоначалникот да му биде полесно, значи треба, за да ги реализира неговите проекти, мора да има мнозинство гласови во Советот. Ако ги земеме само училиштата, сите знаете дека таму реконструиравме ВЦ јазли,
нови подови, нови клупи, нови столчиња, нови табли, некаде и електронски дневници воведовме, многу компјутери скоро за сите, односно за секое дете, реконструиравме термофасадата, ПВЦ столаријата, буквално се што се гледа со голо око, дури и она што не се гледа, тоа се парните котли, ги реконструиравме со цел да обезведеме што е можно по-квалитетна настава за нашите деца. Ако со овој интензитет, почнувајќи од 2000 година, односно почнувајќи од моментот на осамостојувањето на Република Македонија или овие последни 20 години, ако со овој интензитет и со овој елан и со оваа љубов спрема нашите најмали, спрема граѓаните на општина Кавадарци се однесуваа нашите претходници, денес верувајте че имавме многу помалку за работа. Невладиниот сектор во обид да ги убеди младите да си го искористат уставно загарантираното право да гласаат. Денеска на градскиот плоштад акцијата «Гласај, нека те слушнат» ја подржаа голем број кандидати за градоначалници и носители на советнички листи. Под мотото «Гласај, нека те слушнат», невладината организација «Зона» од Кавадарци, заедно со коалицијата на невладини организации «Сега», реализираше акција на градскиот плоштад во Кавадарци за анимирање на младите во локалните избори. Целта на кампањата на невладиниот сектор е што повеќе млади да излезат на гласање и да одлучат кој треба да ја води општината во наредниот период. Акцијата беше подржана, речиси, од сите учесници во изборната трка во Кавадарци. Денеска ја реализираме втората компонента од проектот потикнување на младинско учество во процесите на кривење и донесување одлуки, односно кампањата «Гласај, нека те слушат». Проектот го реализираме во Сдружението на граѓани Зона, чиј координатор сум јас, еден од координаторите сум јас, под покровителство на коалицијата на младинска организација «Сега». Проектот е замислен да ова фаза од проектот е замислена да ги иницираме младите да излезат на гласање затоа што тоа е нивно уставно и граѓанско право. Мислиме дека тие се недоволно мотивирани, немаат доволно инспирација зошто да излезат на избори, а знаеме дека нивниот глас е важен, и не би сакале да биде злоупотребен, па токму поради тие причини ги повикуваме истите да излезат на гласање. Оно што ние го направиме плюс на овој денешен ден е да ги повикаме сите кандидати за градоначалници и носители на советнички листи за да се држат со младите, да има директен контакт со нив и да му кажат нивните изборни програми и зошто да младите гласаат за нив, што би добиле тие од доколку тие дојдат на власт, на локална власт. Програмите со младински решенија веќе се доставени до сите кандидати за градоначалници и до најголем дел од носителите на советнички листи и од сите имаме позитивен одговор. Значи, таа збирка од младински решенија е составена од предлози на национално ниво и локални предлози од 8 општини од Македонија. Веќе се наоѓа во раците на ините градоначалници, потенцијални кандидати за градоначалници и сите тие изразија голема поддршка за целиот настан за тоа што тоа се предлози од млади, а не само од Сдружението на граѓани Зона, кој што беше само имплементатор и фасилитатор на сите тие работилници, од каде што произлегува конкретните предлози и решенија. Денес во организација на невладината организација Зона, на моја големо задоволство, прифатив да бидам дел од оваа акција која што они ја организираат, се со цел да убедиме, да охрабриме повеќе наши сограѓани на 24 март да испаднат и да го дадат својот глас. Мислиме дека излегувањето на избори, гласањето за одредена политичка структура и партија дава одлична шанса народот да го каже своето мислење за актуелната политичка ситуација. Имајќи го предвид таквиот факт, без било какво размислување, акцијата ја подржив и сметав дека ова што сега го прави Зона треба да продолжи во континуитет наредниот период и сите политички партии, сите кандидати кои што сме за градоначалници, сите носители на советнички листи да се обидат да убедат колку што е можно повеќе наши сограѓани да испаднат на 24 март и да го дадат својот глас согласно нивните определби и нивните желби за тоа кој треба да биде идниот градоначалник и состав на совет во наредните 4 години. Акцијата е одлична, успешна, од СДСМ, од Сојузот за еднината е поддржана и на секоја ваква акција наредниот период јас како Бетијан Китев, кандидат за градоначалник, Сојузот за еднината постојано ќе видиме на позитивен одзив
и се надеваме дека со убедувањето на колку што е можно повеќе наши сограѓани да испаднат на денот на изборите, ќе го прекратиме она што во претходниот период се случуваше, а тоа е да има злоупотреби на денот на изборите. Колку повеќе наши сограѓани испаднат и гласат, толку помали се шансите за евентуални изборни манипулации. Тука сум гостин на штандот на невладената организација или коалицијата Сега, кое што вклучувам повеќе невладени организации. Нивната парола или нивното невладено действување во правец на искористување на гласачкото право. Па то, во тој смисол би сакал да ја искористам ова прилика да, ги повикам сите млади луѓе, односно сите граѓани на општина Кавадарци на 24-ти да испаднат и да го искористат своето право на глас. Тоа е загарантирано демократско право кое што некогаш се стекнувало и со крв. Сега кога живееме во демократија, непримерно е и неприродно е да не се искористи тоа гласачко право. Сигурно дека треба да се гласа за оној за кој што најмногу заслужил и кој што понудил нешто на граѓаните и на кого му веруваат, и токму заради тоа мислам дека не треба да се остави другите да одлучуваат за вас. Треба вие да испаднете и на 24-ти да гласате. Јас и како човек и како Борис Давидов со сето моје битие, од секогаш навистина сум се фасцинирал од младите, од нивната енергија, од нивиот ентузијазам и слично тоа, значи храброст и слично тоа. Мислам дека младите ни овој пат не смеат да изостанат за едно ваква битно прашање какви што се изборите, да си го заземат своето место кое му припаѓа, да бираат, да се ангажират во сите и да дадат допринос во целата оваа кампања и така натаму, да го одбериме сите заедно најдобриот за градоначалник и најдобрите да бидат советници кои ќе водат во општината во подобар преспоритет и во успех за наредните 4 години. Му благодарам на младите и ги повикувам навистина сите да овие денови да ги одработиме колку можеме подобро сите заедно и така натаму, и да направиме успех во интерес на општината и во нивни интерес, заради тоа што навистина таму има многу проблеми за кои сме свести, ја ги знам проблемите на младите, и треба да направиме нешто, и тоа сега, веднаш. Како родител ги повикувам сите млади да излезат на избори и да го дадат својот глас таму каде што мислат дека заслужува да се даде гласот. Ако вие младите не се борите за својата иднина, кој ќе се бори за вас? Ние може само да помогнеме и ништо повеќе. Јас 25 години веќе работам со младите и можам без лицемерие да кажам дека до сега никогаш не ме разочарале. Кавадарски ќе кажам ги учам, но морам да признам дека често пати и од нив нешто научувам. Сакам да не ме разочараат и овој пат, бидејќи никогаш до сега не ме разочарале. И историски гледано, со векови назад, младите се тие што ги променуваат, работите. Ја поздравам оваа иницијатива и сакам да ги повикам младите да испадат масово на овие избори, да го дадат својот глас. Бидејќи живееме во едно демократско општество, живееме во еден друг систем, каде што секој има право да си го каже својот глас, без право на лутење од друга страна, и тоа е една од целите на демократијата. Сакам исто така да им препорачам и на сите оние кои ќе влезат во Советот на Општина Кавадарци и градоначалникот кој ќе биде, да се што повеќе заложат на овие млади да му обезбедиме подобри услови во нашиот град за живење, да им обезбедиме услови за вработување, бидејќи постојано мислата на поголем број од младите им е како да отидат во странство. Затоа ние мораме да се залагаме да обезбедиме добри услови овде, бидејќи странството е едно, Македонија е друго. Јас знам што е странство и моите деца живеат во странство, но срцето им е во Македонија. Далеко од своите родители, далеко од својата фамилија, тоа не е убаво, затоа мораме ние се да направиме како би им обезбедили на овие млади луѓе да подобра иднина и да веруваат во Македонија и да веруваат во својата иднина. Ја поздравувам оваа иницијатива и сакам демократијата секогаш да победи. Финишираше поплочувањето на забавниот парк во општина Росоман. Градоначалникот Стојан Челазов говори за тежината на проектот и активностите кои следуваат.
Овој проект е проект од почнат негде од месец ноември, значи на тендер избор на фирмата Градва Промет го работи и веќе ова е втора фаза на завршување на работите, каде што финиширавме со пополчување со мермер и паркот добива еден убав и современ изглед во текот на, значи, на наредните денови до четврток. Планираме дека ќе направиме некаде пошумување, не пошумување, него насадување со дрва и со цветни површини тука. Веќе е договорено од четврток и петок тоа да се направи. Заедно со фудбалското игралиште кое се планира на овој дел и со паркинг просторот, целата инвестиција ќе кошта негде околу 6 милиони денари и ова инвестиција на вистина ќе служи на луѓето од Росоман да дојаѓат, да рекреираат, да си ги одмарат децата и самите да се одмарат тука. Во склоп и на целиот овој школски двор кој што е каде што е планирано сето ова, значи уште од поодамна планирани се и други елементи, односно до изградба, реновирање на старото училиште со библиотеки, со музеи, со младински културен центар, невладени организации, но исто така и со клуб на пензионери и на земјоделци. Сите овие работи кога ќе се завршат како склоп ќе значат многу за Росоман, тука ќе може да доаѓаат и жителите од сите населени места. Верувам дека во една блиска иднина ќе овозможиме на пензионерите да ги донесиме тука денот, да си го поминат убаво со своите врсници во прикажување како било и шо било, и нормално да после тоа уживање се вратат дома спокојни и мирни. Целиот проект осмислен и замислен, значи од нас, од мене како градоначалник и од локална самоуправа, го ставивме во функција и во реализација, односно го реализираме во три етапи. Едната етапа ќе биде, односно последната, третата етапа ќе биде завршена негде во месец јуни или јули преку сила и ќе верувам дека и вие ќе присуствувате, значи, на тоа свечено пуштање на овој парк кој што на вистина е од големо значење за Росман, бидејќи е прво нешто што во Росман се прави со средства на локална самоуправа, односно ние сме горди на нашиот, ќе бидеме горди на нашиот парк, на овој дел на Росман ќе му дадиме едно посебно значење, бидејќи сите работи кои што се случува како што кажуваме надолу сега, и на овој дел од Росман му даваме значење, односно го уредуваме и верувам дека во иднина во сите други краишта на Росоман, а и на другите населени места, знаете дека веќе спортските терени ми се во програмата во сите населени места, ние ќе ствараме дела кои што ќе останат трајно на луѓето и кои дела ќе бидат за уживање на нив. Револт поради немањето на спортски терени во градот изразија денеска младите од СДСМ Демиркапија. Младите социјалдемократи од Демиркапија одиграа фудбалски натпревар на неколку локации во градот. Финалниот натпревар го одиграа пред општинската зграда. Овој настан представува изразување на револтот од страна на младите поради немањето спортски терени во општината, рекоа тие. Ние младите воопшто немаме каде да спортуваме. Училишното игралиште е претворено во стоварище, а од долго најавуваната спортска има само дилини и бетон обраснат со трева. Од тие причини се одлучивме на ваков сатиричен начин да му укажеме на градоначалникот дека е време да почне да мисли и на нас младите, изјави председателот на Социјалдемократската младина на Македонија од Демиркапија Трајче Николовски. Толку со изборите, настаните поврзани со локалните избори 2013 и активностите на учесниците во изборната трка. Ловечкото друштво Тиквеш Кавадарци активно обавува пребројување на дивечот на терен, се подготвува и традиционалната хајка за крајот на март, а чакалот во Кавадарци се уште не е регистриран, потврдуваат од управата. После завршувањето на ловната сезона, Управниот одбор на Ловечкото друштво Тиквеш донесе повеќе битни одлуки, од кои еве две побитни ќе ги издвоја. Значи, донесена е одлука за наплата на членарината за ловните 2013 за членовите ловци на друштвото, и другата одлука е за пребројување на дивечот, определен со ловоство, и тоа се однесува на дивечот дива свиња, заек и полка и ребица. После завршувањето на пролетното пребројување, значи, ловачкото ќе организира и традиционална хајка, која што ќе се одржи на 31 март, бидејќи до 24 март имаме обврски со пролетното пребројување на дивечот. Еве вака, че
кажам за одлуката што е донесена за членарина. Значи, се однесува за членарината за ловната 2013 година, до 65 години ќе изнесува 2500 динара, на 65 години ќе изнесува 1500 динара, после 31 март, тоа е заклучно од 1 април, членарината ќе изнесува за ловци до 65 години 3000 динара, на 65 години останува исто 1500 динара, и со така ловците може членарината после 1 април и на 3 еднакви рати да ја подмерат до почетокот на ловната 2013 година. Каква е состојбата со пребројувањето на дивечот на терен според ваши неофицијални информации? Па вака, значи има организирано повеќе групи. Значи во едно ловиште за ситен дивеч е веќе завршено пребројувањето. По завршетокот на пребројувањето групите доставуваат записници до базата во ловачкото друштво, па врз основа на тоа пребројување се спрема и годишниот план, кој што треба до 31 март да го доставиме до Министерството за земјоделие, шумарство и стопанство. Значи, не остануваат уште три ловишта за пребројување. Стручната служба е на терен, работи со тие групи. Значи, планираме до 24 да завршиме со пролетното пребројување, а после 24 да ја организираме хајката на 31 март. И после завршеткот на хајката, значи, даваме едно. У ствари имаме едно дружење со ловците таму, се организира еден ловечки ручки, така, и еве еден апел да дадам до ловците. Сите оние ловци кои што сакаат да учествуваат на хајката, претходно треба да се пријават во просториите на друштво, заради евиденција и издавање на дозволи за лов. Токму тоа е моето следно прашање. Спомнавте организацијата на хајката и членарината. Дали понатаму важат правилата дека сите со измерен долг ќе можат да бидат учесници во ловот и ете во таа организирана хајка? Тоа е законска регулатива, да речеме. Значи, секој ловец што членува во нашето друштво, за да има право да учествува на хајката, треба да има измерено членарината и да има положен ловечки испит, за да можеме да му дадеме дозвола за ловење. Бидејќи сега по новиот закон за ловство, без дозвола за лов, независно дали ќе се води на редовен лов или на организирана хајка, секое лице мора да има издадено претходно од концесионерот дозвола за лов за неизмерно често. Вчера излезе во јавноста дека чакалот повторно се појавува на планинските предели низ Македонија. Вие сте постојано на терен, колку го има во Кавадарци, забележан ли? Ловната 2012 година заврши. На нашите терени до сега не е забележан чакал, т.е. не е ни острелан. Ловците, секој дивеч што го острелува во нашите ловишта кои што стопенисуваме, значи острана на лисица, вол, дива свиња, е пријавено во просториите на друштвото, додека за чакал нема пријава, не е забележан во нашите ловишта. Доколку се забележи, ние накратно ќе информираме јавноста. Еве на крајот на оваа информација да му кажам на нашите членови ловци, дека е донесена правосилна пресуда од страна на апелација, дека под името Тиквеш Кавадарци, од Кавадарци, тој правен субјект не може да постои, значи постоиме само ние како име, ловечко друштво Тиквеш Кавадарци, тоа е старото ловечко друштво Тиквеш Кавадарци. Денеска во гимназијата Добри Даскало во Кавадарци се одржа дебата на тема «Идната професија на младите». Дебата во гимназијата Добри Даскалов. Денеска во гимназијата Добри Даскалов се одржа дебата на тема «Идната професија на младите». Средношколците имаа можност да дискутираат за тоа каде би се пронашле во иднина, односно по кои патеки би чекореле по завршувањето на средното образование. Гости на оваа дебата беа стилистот Васка Леонтич и уметничката Дивна Пешич. Младите секогаш се заинтересирани да ја продолжат својата иднина и својата професија и секогаш се заинтересирани да слушнат успешни приказни од успешни луѓе. Ние денес имаме две драги гостинки кои што ќе ги представат, ќе ги споделат своите успешни работни биографии, кои за нашите ученици ќе бидат мотивација и тие да го следат патот на успехот. Тие двете ќе им покажат дека со многу работа, со многу труд го достигнале тоа што се денес успешни, најуспешни во својата професија, и она трудењето секогаш работите да ги прават
подобри од претходниот пат и да се стремат да го достигнат најдоброто. Од многуте контакти на европските проекти каде што ние сме активни учествуваме, нормално и со директорката Невена од училиштето, така да потекне и оваа идеја да дојдеме да реализираме на ваква средба, нормално покрај сите други работи и активности кои веќе аз ги работам години наназад, но најактуелно се тие европски проекти што многу мина не имаат слушнато или пак не знаат, а тие проекти нам ни овозможија да реализираме контакти и да можеме да се сближиме со директорката и да ги размениме нашите искуства, што работиме, што е потребно за едно училиште, што можеме најмногу на децата да им овозможиме и како нашето искуство во досегашното работење да им го пренесеме нив. Па за нив ова многу значи, бидејќи имаат отприлика од близко да слушнат многу работи каде што не може да се види во јавноста нит пак да се дознае, а од личниот контакт од нас, бидејќи го посветуваме овој ден токму на нив, можат многу повеќе да осознат, многу повеќе прашања да постават, да прашат нешто што може би никош во јавноста не е ни истакнато, не е ни кажано, ни пак може би ја не сум го помислила, бидејќи не знам што сеа во моментот ке ме прашат учениците, понекош и ние сме изненадени од нивното размислување и ние учиме од нив, без разлика, бидејќи ние никош сме биле ученици и сме го поминале тој пат, така да секогаш младите имат повеќе идеи, повеќе размислуваат, нивниот начин на размислување и нас не потикнува некои работи да ги промениме во нашето работење и во нашиот процес на развој. Токму така овој денешнава презентација не само да стекна знање и да научат учениците, туку и ние учиме од нив, бидејќи начинот на кој на новите генерации размислуваат, ние сме малку подалеку и ние сакаме да се доближиме до нив и нормално во училиштето и во развојот на работата сите тие прашања или пак иновации ние ги применуваме и ги прилагодуваме во условите на работењето. Ќе се обидеме тоа наше искуство и таа наша успешна приказна да ја пренесеме на младите и да им дадеме некоја мотивација и инспирација за понатаму во животот. А патот кон успехот некои велат дека се должи на среќа и на памет. Меѓутоа, јас лично мојот успех би можела да го карактеризирам како успех кој што е резултат на многу упорна работа, на многу знаење, на желба за постигнување на резултати, на многу одрекувања, на самоконтрола, дисциплина и се понатаму. Се надевам дека сите тие работи кои што ќе им ги кажам денеска на учениците, дека ќе влијат позитивно и дека ќе го одберат вистинскиот пат кон успех. ПХВ тимот на Црвениот крст по доставувањето на помошта вчера денес се дружеше со целната група. Во склоп на ЦКА ПХВ проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, нашиот тим од 5 члена го реализиравме проектот Чекор по чекор за помош на Душанка Ангелова. Во проектот го изработивме од период декември 2012 до март 2013. Притоа успеавме при контакт со Црвен крст да го запознаеме лицето Душанка Ангелова, што боледува од церебрална парализа. Го посетивме домот на Душанка Ангелова, разговаравме со нејзиното семејство и утврдивме дека има потреба од храна. Притоа сите си ги распоредивме обврските за остварување на целта. Ние посетивме повеќе фирми и притоа собравме 5150 денари, од кои купивме храна за кои постојат сметки. На 12 март 2013 година, вчера, целата помош му беше предадена на семејството. Тие беа пресечни, а со тоа и ние успешно го завршивме нашиот проект. Во петок започнуваат обуките во едукативниот тренинг центар за туризам, единствено таков вид на Балканот, сместен во Демиркапија. Долго очекуваните обуки во Демиркапија започнуваат во петок. Всушност започнуваат активностите околу реализацијата на втората фаза од проектот за изградба на едукативен тренинг центар за туризам во Демиркапија, кој е плот на прекуграничната соработка со Грција и кој Европската унија го финансира со над 300.000 евра. Информираше денеска Виолета Јанкова, советник за туризам во Демиркапијската општина. Изградбата на центарот, кој е единствено двако вид во регионот, беше првата фаза од проектот. Сега во втората фаза беа пријавувањата на сите заинтересирани лица од Демиркапија и Лерин за посета на 10 бесплатни обуки. На тие обуки околу 100 лица ќе ги прошират своите знаења од областта на туризмот и угостителството. Ќе им помогнеме да стекнат знаења како да почнат собствен бизнис, како да ја приготват и послужат храната и пијалоците и другите видови на домашни производи. Ќе научат и како да менаджираат и промовираат туристичка дестинација, а се со единствена цел развој на туризмот во пограничниот регион, рече Јанкова. Таквите обуки всушност започнуваат токму
петок. КТВ телевизија во петок ќе биде на лице место и ќе информира за настанот. Општина Демиркапија доби грант од јапонската влада. Во Јапонската канцеларија за врски во Скопје беа подпишани 4 договори за грантови за програмата за поддршка на мали проекти при владата на Јапонија во вкупна вредност од близу 226 000 евра, од кои бенефит ќе имаат 4 општини во Република Македонија, во кои спаѓа и општина Демиркапија. Градоначалникот на општина Демиркапија Трајче Димитриев и представникот од Јапонската амбасада во Виена, јапонскиот дипломат Наојоши Јонејама подпишаа договор за грант од програмата за поддршка на мали проекти при владата на Јапонија. Со овој грант општина Демиркапија, односно јавното комунално претпријатие Бошава, ќе добие специализирано возило камион за собирање на комунален отпад со капацитет од близу 9 метри кубни за сите населени места во општината Демиркапија. Воедно ќе се санираат и дивите депонии, ќе се постават 15 континери во населените места, а секое домакинство во Демиркапија ќе добие канта за отпад. Сето ова ќе придонесе за подобрување на животната средина во општината. Грант помошта за мали проекти владата на Јапонија ја воведе во 1989 година за поддршка на социоекономски проекти во земјите во развој. Во Македонија овој вид помош почна да се доделува во 1996 година и досега се помогнати преку 90 проекти со вкупна финансиска помош од 4,85 милиони евра. Во текот на ноќта земјава ќе потпадне под влијание на циклонска активност. Се очекуваат слаби врнежи од дошт. Утре преку целиот ден времето ќе биде облачно со интензивни поројни врнежи од дошт. Се очекува локално да наврнат и над 40 литра на метар квадратен. Во текот на денот ќе има развој на нестабилна облачност, па во некои места се очекуваат поројни врнежи од дошт проследени со грмежи и засилен ветер, локално во форма на невреме. Од Управата за хидрометеоролошки работи предупредуваат дека во текот на утрешниот ден не очекуваат поројни дождови проследени со грамотевици. Во случај на грамотевици се препорачува да не се излегува на отворен простор и да не се застанува под осамени дрвја. Благодарам за вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма.